E, nova, čekav me, reče si 30 godina. Ама се исплатиш. Нека ние со среќа. За спомен пенкалото со кое го подпиша декретот и го подари на една студентка од групата која присуствуваше на чинот на подпишувањето во председателскиот кабинет. Потоа им објасни на нив дека ова е прв пат да подпише декрет, иако истиот нема веднаш да стапи на сила. Првпат се случува да подпишуваме приказ, да имаме одговор. Ще имаме процедура во НАТО, да заврши, за потоа да влезе во секрече. Ова се објава во секрече. Ова ќе се објава. Денеска, да вратим се тежува вестник, ќе се објава. Ќе влезе во правно действо, да штаните. Инаку во Шпанскиот парламент веќе е почната ратификацијата. Министерката Шекеринска очекува Шпанија да го ратификува протоколот на почетокот на март. Таа опати обвинување кон политичките опоненти. Вчера се уверивме дека за ратификацијата на договорот, Северноатлантскиот договор во нашиот парламент гласа сите. Буквално сите. Вклучително и колегите од ВМРО-ДПМН. Се прашувам со кој образ некој од утре, денес, задутре, повторно ќе заговара рушење на преспанскиот договор и поништување на нашето членство во НАТО. Ги прашавме во ВМРО-ДПМН дали е контрадикторен фактот што тие вчера гласа за ратификацијата на протоколот, која не можеше да се постигне без преспанскиот договор, кого тие постојано го критикуваат. Не се контрадикторни ставови, ВМРО-ДПМН е политичка партија која што ги следи принципите на легалност и реалност. Реалноста која што имаме во Република Македонија, а предизвикана од стравот на Зоран Заев за предметот подкуп и сето она што се случи, ја доведе Република Македонија во состојба во која што е. При тоа имајќи во предвид референдумот и како граѓаните се изјаснија. Реалноста која што ја имаме во Република Македонија, ВМРО-ДПМН може да ја критикува и има право да ја оспорува. ВМРО-ДПМН не гласа ниту за законот за одбрана. Причината не сака да се смени името на армијата во армија на Република Северна Македонија. Министерката за одбрана рече дека очекува до распуштањето на собранието да се донесе и овој закон, нарекувајќи го ставот на ВМРО-ДПМН неодговорен, објаснувајќи дека тие го поддржале законот за служба во армијата, каде исто така стои новото име на државава според уставните измени.